училиште Стефан Гајдов го одржа традиционалниот новогодишен концерт. Присутните гости уживаа во настапот на најдобрите ученици од училиштето. Виолина, гитара, пијано, кларинет се само дел од инструментите кои се изучуваат во Велешкото музичко училиште, а за кои според директорот има огромен интерес кај младата популација. Основното музичко училиште Стефан Гајдов веќе традиционално неколку години поред го организира новогодишниот концерт. На овој концерт сите најдобри ученици во училиштето се претставуваат пред велешката публика и можеме да кажеме дека сите овие ученици се на некој начин наградени, не претставуваат во градот и околината. 2014-та се покажала како одлична година за музичкото Стефан Гајдов. Директорот на училиштето вели дека награди се освојуваа на сите државни и меѓународни натпревари каде учениците земаа учество. Плановите за 2015-та се уште пооптимистички. 2014-та за музичкото училиште е доста успешна година, бидејќи изминативе цела оваа учебна година со огромен број на награди, 36 меѓународни и државни награди имавме во училиштето, што е навистина еден висок процент на ученици кои што освоиле високи резултати. 2015-та ќе ни биде исто така богата година за училиштето. Ќе учествуваме на сите натпревари кои што следуваат. Веќе имаме и освоено, еве, меѓународни награди во Србија оваа година. И наредната година имаме неколку меѓународни убави натпревари кои што верувам од сите ќе се вратиме со освоени награди. Во моментов музичкото училиште го посетуваат околу 200 млади велешани.